Zdravo na site Makedonci, kady da jeste? Ja sum Dragi Stojkovski, podpredsedatel na Makedonska era treta. Dobro dojdovte na YouTube kanalot na političката партија Makedonska era treta. Како прво видео на новоотворениот канал, ќе ви го представиме мега интервјуто со Горан Тасковски, председател на Македонска ера трета, најновата искра на политичката сцена во Република Македонија, па и во светот. И Горан, како сам почеклот, здраво и добро дојде на нашиот новоотворен канал. Добро утро, добар ден, добра вечер, бидејќи има македонци секаде во светот, ги фаќаме сите временски зони. Да, токму така. Па веднаш, ако може да почнеме со интервјуто, меѓутоа, како прво прашање, нека биде, дали може да ни се представиш пред нашите гледачи? Секако, значи, јас сум Горан Тасковски, роден сум во Мелбурн, Австралија, поранешен амбасадор на Република Македонија во Република Турција. Сега во моменто живеам во Битола, во Република Македонија. За Македонија сум се трудел да придонесам за нејзиниот напредок, развој, афирмација и промоција во светот. Патриотизмот се покажува, според мене, само на дело, се покажува со лично жртвување и се влегува во непознатото за да се придонеси за тоа што е свето и исконско, за својата татковина, за македонците и на тој начин да се чува господовиот аманет за одбрана на библиската земја од сите гладни криминалци, предавници и профитери. Повеќе пати на дело сум покажал колку ми значи Македонија. За да бидам огледало на Македонија во Турција, сум се откажал од моето австралијанско државјанство. Сега имам само македонско, што за мене е гордост и привилегија. Не може секој да биде македонец, треба да заслужи за таков ген. За мене никогаш не било приоритетно да се истакне што сум правил и како сум се борел за Македонија. Најбитно ми било да имам конкретни резултати кои влијат позитивно како придонес за Македонија, македонците и за сите кои живеат во нашата татковина. Од Турција успеав да донесам во Македонија многу економски и бизнис можности, тоа е инвестиции. Млекарата Сута, што е најголемата млекара во Република Турција, сега се наоѓа и во Македонија. Го договорив саркофагот на Александар Македонски да биде дел од археолошкиот музеј во Скопје. Воведов изучување на македонски јазик во Турција со професор од Министерството за образование, каде што имавме вкупно можеби и повеќе од 700 ученици со изучување на македонскиот јазик, историја, музичко, географија, со што сите ученици добиваа свидетелства за тоа што учеле македонски јазик во Турција. На тој начин, со тие свидетелства и до ден денес се запишуваат на факултетите и универзитетите во Македонија. Исто така, договори во центарот на Анкара, парк именуван Македонија, што и до ден денес постои таму, воведив македонски јазик на ТРТ или Националната телевизија на Турција, договорив летање на авиокомпанијата Pegasus, тоа е ниско буџетен лет за Македонија, со што 4 години поред најмногу туристи во Македонија имаше од Турција, и многу други позитивности во трговската размена и соработка со македонците во Турција, кои се бројат со милиони. Најбитно за мене тоа што лицето на Македонија во Турција остана чисто, позитивно, со развиени односи во сите области, со светол пат за уште поголем напредок и продолжување на братскиот однос и историската искрена поддршка за Македонија како посетен или на некој начин посветен пријател кој секојаш ни дава поддршка за било што и кога ќе ни треба во разни ситуации. Денес, по завршувањето на мојот мандат во Турција, јас
започнал во 2011 и заврши во 2015 година. Денес се уште сите врати се отворени, сите пријателства се уште постојат, инвеститорите се уште барат соработка со мене, бидејќи во моје време имаше искрен, отворен, позитивен однос, без мито и корупција, без негативност и личен интерес. Се обидуваме да е поправиме ситуацијата. Турција се враќа во Македонија преку нашиот мост, бидејќи предходниот некој го сруши, како што ги сруши сите мостови со нашите браќа и сестри македонци во заробените делови и во иселеништвото. Во Турција имав многу предизвици. Во Турција ги победив и грците, и бугарите, косоварите, и интересите на носителите на црните бизниси од Македонија. Показател дека сум бил на вистинскиот и праведниот пат за Македонија се двете признанија и награди од македонската влада и дипломатскиот кор во Анкара за најдобар амбасадор. Значи, од прилика, накратко, тие се оние работи кои преденесуваат за да се презентирам вечерва пред сите вас. Да, благодарам. Па, доста обемно беше, така да покажува доста активности во Турција, кои може сега да се прошират и низ Македонија. Кој беше поводот да основате нова партија, наместо да се приклучите на една од веќе постоечките? Македонска ера трета постои во Македонија, како структура уште од времето пред референдумот, но не како партија, пред се како иницијатива за спречување на референдумот, потоа како суверенистичко движење, со цел будење на македонскиот народ од длабокиот сон и откупување на веќе затрупаниот и потиснат македонски патриотизам. Сакавме да го поттикнеме собственото размислување за својата иднина, за правецот на движење и правење разлика помеѓу доброто и лошото, за себе и за Македонија. И враќање на суверенизмот како корен и темел на македонската империја. Накратко, името Македонска ера трета е символично. Првата ера е создавањето, човекот, природата, се што гледаме, се што можеме да допреме. Втората ера е робството, денес се уште сме робови и марионети, за жал. И третата ера е ослободувањето. Значи, Македонска ера трета е ослободување на Македонија. Со самиот факт дека во изминатиот период не постоеше политичка структура која јасно и безусловно застана во одбрана на македонските национални интереси, се донесе одлука да се трансформира Македонска ера трета во политичка структура, за да можеме како официјално тело да ја одбраниме македонштината и иднината на Македонија. Истовремено да ги разголиме лажните патриоти, платениците кои глумат опозиција, странските послушници и профитерите на кои им е побит на фотелјата, кабинетот, мојката и финансиските придобивки без грижа за нашата татковина. Како структура имаме поминато многу нелогичности и абсурди во рамките на нашето делување. Исто така се сретнавме со многу обструкции и напади од така наречените патриотски структури во Македонија, кои не сакаа да ни се приклучат во борбата за Македонија, за името, за се што значеше македонштина во тоа време кога се разбрануваше обштеството со промената на името. Им забрануваа на своето членство да бидат дел од битката против референдумот и се друго што беше негативно во Македонија. Основната причина за постоење на Македонска ера трета е да се спречат душманите да раководат со Македонија, да ги отвориме очите на македонците, да ја вратиме довербата кај нашите селеници и да ја изградиме Македонија како почитувана и угледна држава. Значи, тие се основните работи за кои се бориме како Македонска ера трета. Да.
А што е тоа што ја прави Македонска Ератрета посебна, наспроти другите партии во Република Македонија? Значи, тоа е многу едноставно, поради тоа што Македонска Ератрета не функционира како класична партија. Нас не ни се битни пред се броевите, во смисла да се фалиме со бројот на пристапни изјави или членови, бидејќи зад параванот, каде што се дава гласот за некоја политичка структура, не се релевантни бројките на членството. Нас не ни се битни раководните можности, привилегиите, мојкта и другите актуелни политички поволности. Нас не е битно реалното придонесување за развој на Македонија. Македонска Ератрета има намера да го реорганизира и ресетира македонското општество. Ова дене што го познаваме или знаеме, да го промениме, бидејќи без разлика каде ќе се влезе, каде ќе се побара помош во било која државна, локална институција, министерство, предпријатие, се што се е корумпирано и насочено кон се, освен да помогне на тој што бара помош. Функционирањето и реализацијата на потребите на граѓаните на Македонија е во втор план. Значи, тука тоа е сето заборавено, само, како да кажам, луѓето се таму присутни во тие институции колку да бидат присутни. Значи, никој на никого не му помага на ниједен начин. Македонска Ератрета има подготвено акционен план во кој има решение за сите области и структури поврзани со Македонија. Акциониот план е создаден од патриотите во Македонија, од патриотите во иселеништвото, од обичниот човек, од стручни и образовани, од земјоделци, спортисти, пензионери, здравствени работници, млади лица, лица со посебни потреби и други категории. Македонска Ератрета има идеи, има решенија и развојни стратегии со конкретни проекти за Македонија, со сосема нов начин на организација и функционирање на државата, со драстични промени во сите елементи кои се дел од општеството. Целта е да се намали мојкта на власта и политичарите, истата мојк да се пренасочи кон народот. Народот да управува со иднината своја и на собствената татковина. Не е доволно, според мене, само да се критикува и истакнува што не е добро. Истовремено, ако критикуваш, треба да се даде решение, понуда и излез за тоа што е критикувано или тоа што е негативно во Македонија. Македонска Ератрета не поддржува ке. Значи, зборот ке е надвор од нашиот речник. Не може веќе со исказот кога ке дојдеме, ние на власт ке направиме. Ние имаме конкретни спремни за реализација проекти кои во меѓувреме дел од нив веќе се спроведуваат во Македонија. Сакаме да им докажиме на сите во Македонија дека не треба власт за да правиш добро за собствената, за нашата татковина. За жал досега сите ние во Македонија слепо гласавме за партија. Ке славевме со оро на улица по победата вечерта, потоа последниот ден ќе се жалиме 4 години за грешките што сме ги направили и за грешката за кои сме заокружили. Еднаш треба да се освестиме сите дека што ќе ни е партија ако ја немаме Македонија. Македонска Ератрета е заедничка структура со нашите селеници, каде што се интегрирани во структурите на организацијата и истовремено одлучуваат за политиките во Македонија. Доста е од злоупотребите и искористувањето на иселениците во изминатиот период, барајки ги само за финанси и за обезбедување на гласови пред секои избори. Македонска Ератрета има изработено и документ под име Стратегија за македонските национални интереси, каде што има конкретни чекори за враќање на продаденото, истакнување и негување на тоа што треба да дојде на површина. Декларативното е минато за нас и за Македонија. Дали има поле за соработка со други партии и движења во Република Македонија? Со кои партии и движења
здруженија соработувате сега со цел смена на власта во Република Македонија? Тоа е едно болно прашање, но ќе се обидам да го одговорам најкомпетентно. Значи, во минатото, од страна на Македонска ера трета, имаше иницијатива за правење на поголема структура, создадена од патриотски партии, организации, здруженија, поединци, се со цела организација на поголемо моќно тело и сила која ќе ги штити македонските интереси. На почетокот успеавме да ги собериме на едно место, во едно тело, така наречените борци за Македонија. Се организира повеќе настани, трибини, средби, протести, иницијативи, собранија и други движења. Се подготвија писмени документи, декларации, програми, насоки, манифестации, за да се покажи сериозност и темелност, за да се даде надеж на македонскиот народ дека има кој да ја брани и штити нашата татковина. Но за жал, мислите и настапите на сите приклучени не биле искрени и со патриотски намери. Секогаш кое ќе се дојдеше до ситуација, кога станувавме како тело опасни за одредени политички структури, од некој од соборците имаше повлекување или ќе имаше нелогични и неприфатливи предлози и работите заминуваја во друг правец, во погрешна насока. Од таквите состојби, кои беа чести и премногу присутни за да бидат случајни, се дојде до заклучок некаде и со докази дека сите работеле за еден или друг. И најопасното и најмногу што разочаруваше во целата ситуација, имаше структури кои работеле за странски служби, штитејки ги тугите интереси. Поради таквите состави, власта и сите останати успеа да ги спроведат предавничките антимакедонски политики, со што останавме сами во татковинската битка за македонштината. Но има уште една работа, или еве, нека види тоа, уште еден феномен, кој тешко се објаснува со логика. Во Македонија имаме многу големи патриоти, теоретичари, патриоти со пенкала, со пишан збор, со зборови кои не носат сите во транс и еуфорија. Феноменот е во тоа кога на тие личности ќе им биде понудено да бидат во првите борбени линии, да застанат како браник, беден столб во одбрана на Македонија, за да се претвори теоријата во пракса, сите откажуваат, не можат, имат работа. Значи, тој е одговорот и вековната мака на нашата мајка. Имаме многу виртуелни јунаци, војни и жртви, додека резултати и одбрана нема никаде. Таа е реалната состојба, за жал, која македонска ера трета ќе ја промени. Во иднина, ако некоја политичка структура на дело се покажи дека приоритет и е Македонија, и дека има искрени и конкретни намери, македонска ера трета ќе ја разгледа можноста за соработка и заедничка одбрана и развој на Македонија. Во последно време, посебно со последниот обид за попис, кој веќе се откажа за догледно време, се оживуваат старите сеништа за однародување на еден дел од македонскиот народ и отргнување од македонското национално ткиво. Тука мислам на македонците со исламска вероисповед, за кои се предлагаат понижувачки имиња на пописниот образец, како на пример Торбеши. Кој е ставот на македонска ера трета во однос на ова болно прашање? Уште едно многу болно прашање. Прашање кое треба да го исправиме. Може би најкатастрофална појава за еден народ е само негирањето. Тој автонегаторски синдром е дел од македонското постоење со векови. Конкретно денес во Македонија се продолжува со само укинувањето и само уништувањето,
кога се зборува за македонските муслимани. Неразбивливите дефиниции за тоа кој е македонец и кој не е македонец се широко присутни во Македонија. Се прашувам себе си, користејќи е логиката, за да дојдам до правилниот одговор. Во Македонија има македонци католици, протестанти, атеисти. Дали тие личности се македонци или не се македонци? Според сите показатели, изјави и пракси, тие се декларираат како македонци и во обштеството се прифатени како такви. Тоа е зошто, ако е тоа така за тие, тоа е зошто и која е пречката за македонските муслимани да се македонци. Значи, верата не е одредува припадноста. За жал се спроведуваат погрешни политики, толкување, насоки за на крај да имаме појави каде што македонските муслимани се декларираат како албанци или турци, што дефинитивно е автоасимилација и многу погрешна пракса. Виновници за ваквата состојба е деструктивната политика од минатото и негаторскиот однос од политичарите од некој друг систем од минатото, кој поинтензивно продолжува и денес. Ситуацијата е до толку абсурдна и според сегашните правила во Македонија за одредување кој на кој народ припаѓа, значи според таа логика што имаме сега во татковината, македонците католици би требало да се италијани, протестантите се американци, атеистите се јаволи. Значи, време е да се опаметиме и да ги ставиме работите во вистинска состојба. Сите македонци по род, без навлекување во религии, верување и се друго, едноставно се македонци. Се додека не ја прифатиме сите таа реалност, ќе има непријатни ситуации и сите ќе губиме. Уште многу долго време. Особено македонците и Македонија. Лојалноста, патриотизмот и сакањето на Македонија е приоритет и најбитно. Се друго е деструктивност и матење на водата за никој да не може да ја види вистината. Македонска ера трета. Во своите редови и раководни структури има македонци со сите религии, има албанци, турци, роми. Се има, се што е сака Македонија, се што сака да ја гради нашата татковина. Паметни, со елан и бистра глава, без влијани од мрачни сили кои имат намера да не поделат и да играат со нас, со нас и со нашата иднина генерално, додека не разбериме и не прифатиме дека Македонија е нашиот дом. Ќе имаме недоразбирања и несакани последици се додека вака ги разбираме и ги сваќаме работите. Македонска ера трета се обидува и успева да го промени менталитетот кај сите во Македонија и мислам дека сме на прав пат. Таа нелогика или тој историскиот момент каде што македонските муслимани не се прифаќат како македонци, да го промениме. И мислам дека нашата улога е голема во тоа и наскоро сето тоа ќе се види на дело. Да, и за следното прашање, едно само мало објаснување за нашите гледачи. Јас се наоѓам тука во Торонто. Горан, ти се наоѓаш во Битола, кој е центарот на, нели, централното место на партијата. Па следното прашање е тука во Канада, а седам и во други македонски средини ширум светот, има големо разочарување и спротивставеност на меѓународните договори кои владата на Зоран Заев ги потпиша со Грција и Бугарија. Кој е вашето мислење за тие договори и што вие би правеле кога македонска ера трета ќе дојде на власт? Предаство од највисока категорија. Без домашна и меѓународна правна обврска, преседан и срам за светот и за меѓународните институции, Обединените нации, Европска унија, НАТО, со што ја губат автоматски оправданоста за нивното постоење. Тоа е
за мене како лична приватна забава со буквално газење на сите историски норми, правила, човекови права, стандарди, темелни вредности на сите организации, убиство на антифашистичката борба, на сите осуди за Холокаустот и геноциди. Едноставно дно без можност за опростување или помирување. Значи, немањето на основното човеково чувство на припадност, ни морал, ни етика, ни почит кон своето, кон предците, животите на сите жртви за Македонија, војните, комитите, партизаните, бранителите, значи, откажување од душата и приклучување на апарати за вештачко дишење. Значи, тоа е претворање во глина за да моделират фигури кои ќе се адекватни за сите хиени, крволочни животни и пред се газање на Божјата заповед. Македонска ера трета има стратегија и патоказ за елиминација на сите фалсификати и виртуелни појави во форма на договори и спогодби. Патот на правдата е многу едноставен, но време е еднаш по изминати 30 години да избериме македонец, вистински македонец, да ја води и раководи Македонија. Со педигре и детално испитување на лозата на потекло и умствениот развој за еднината на нашата ковина. Едноставно, се е невалидно и без обврска за секој македонец. Решенијата се во документот Стратегија за македонските национални интереси, што во превод значи раскинување, поништување на се. Како Македонска ера трета гледа на тиранската платформа која се спроведува низ територијата на цела Република Македонија, иако власта не убедуваше дека платформата беше во главата на опозицијата? Тиранската платформа е условот под кој ова власт ја доби поддршката од едно од малцинствата во Македонија. Со практикување на глобалистичките принципи и политики, сегашната власт, заедно со структури кои не се на власт, ја спроведуваат во Македонија глобалистичката агенда, која предвидува граѓанско општество со име и презиме на сите учесници во тоа општество, освен на носителот, на македонецот. Преку официализација на туѓи нормативи, јазик, писмо, адети, обичај, се дава надеж на глобалистичките платеници во Македонија дека ќе успеат да ја потиснат македонштината. За да ја раководи Македонија не македонско население, пород, требаше да се измисли документ, правец, стратегија за да ги измамат обичните чесни, лојални граѓани на Македонија да го дадат својот глас за предавниците, профитерите, асимилаторите во така наречената борба за еднакви можности за сите, отворени граници, НАТО, ЕУ, многу пари и привилегии. Но една појава е голема загадка и нејаснотија, како може знаме или знамето на туѓа држава, јазикот на туѓа држава и се друго туѓо да донеси во Македонија среќа, подобар и поквалитетен живот, повеќе пари, економски раст, вработување, просперитет, стан, куќа, кола, полна банкарска сметка, дури и чист воздух, воздух, улици, без дупки, чиста околина и то најмногу да придонеси за малцинствата чие знаме од туѓа држава се веи во Македонија. Поради фактот дека сите меѓународни стандарди не се во согласност со тиранската платформа, официјални меѓународни институции ги осудија елементите од истата, многу едноставно и логично е да се отстрани, бидејќи се од таа платформа е антиуставно, што во нормални околности би имало и санкции за извршителите на ваквиот документ. Веднаш и без дилема, подпирајќи се на најголемиот документ
на било која држава уставот. Македонија треба да ги почитува и спроведува сите меѓународни норми, правила и документи за правата на малцинствата, додека нешто не е спроведено, веднаш треба да се воведе тоа во Република Македонија, но исто така, додека има нешто повеќе од предвиденото, треба веднаш да се укине. Нашите редови тука во Канада секојден се зголемуваат со новодоселени македонци, посебно млади семејства, предводени од високостручни лица. Што Македонија ЕРА Трета предлага за намалување на иселувањето и одливот на мозици од татковината? Кои се вашите планови за задржување на младите во татковината и што предлагате за економски и духовен развој на македонската младина? Па иселувањето од Македонија процес кој трае со децени наназад. Еве, моите родители биле дел од една таква појава во минатото, но за среќа патот кон Македонија го поминав пред многу години и никогаш уште еднаш не се вратив назад по истиот пат, но кога од Македонија се користи тој пат, има друго име, тоа е патот од Македонија. Има повеќе причини во сегашно време зошто има иселување од Македонија. Иако порано било само поради економската состојба, денес тоа е пракса поради веќе познатото економската состојба, но има и други, како разочараноста од правдината и непринципиалното вработување, партиските норми, омаловажувањето на способноста, исто така и на паметот и квалитетот, и како последна причина, сега и мод е еден вид мода да се иселуваш од Македонија и не само од Македонија и од многу други балкански земји. Но Македонија навистина може да биде рај за живење и унапредување на живота со квалитет, рамномерност и избор. Разновидните можности, привлечни области и мирен живот може да го понуди само Македонија. Единствениот услов кој треба да се исполни за да се реализира привлечноста и желбата да се остане во Македонија е преземање и градење на ова држава од страна на способни, квалитетни и патриотски настроени личности, кои како приоритет ќе им биде напредокот и развојот на Македонија. Секогаш Македонија привлекувала, но треба да привлекува за да се остани, а не само да се посети. Македонска ЕРА Трета има развојна стратегија која носи иднина за секој во Македонија, особено за младите кои треба да ја градат Македонија, а не туѓи држави, да творат, измислуваат, промовираат и да ја збогатат татковината и самите себе. Додека до сега сите работевме и се уште работиме за да се збогатат 5 личности во Скопје, без разлика која опција е на власт. Проектите и развојните стратегии се во правец драстично да ја смена сликата за Македонија со проекти во сите области и давање на можност за унапредување на талентираните, надарените, способните и тие кои имат идеи, желби и мозок за работа. Главниот фокус е насочен кон давање на слобода и создавање на услови за да се отвори патот на секој македонец и граѓанин на Македонија да создаде за себе и за Македонија, без политики, партиски услови, дискриминација или некои други посебни услови и потреби. Акциониот план го предвидува ова појава и проблематика, истовремено дава конкретни решенија. Да. Во соседството на Република Македонија имаме многу македонци кои не се иселеници, туку домородни македонци кои живеат под туѓа власт и окупација. Дали Македонска ЕРА Трета планира соработка со тие македонци и кои се плановите за унапредување на националните, јазични, културни, верски права? Република Македонија е единствената држава во светот која
од сите страни граничи со самата себе, значи една комична состојба која е несфатлива и неразбирлива. Значи темелен облак лебди над сите нас, кој не подсетува дека нашата обврска и јамрането од минатото, Македонија да се грижи за нашите браќа и сестри кои се под робство во собственото огниште и дом. Македонска ера трета има развојна стратегија за соработка и поврзување темелно со македонците во соседните држави, на сите можни начини, на секое поле, се со цел зачувување на македонштината и функционирање и делување како едно. Мора да се ублажат и отстранат сите минати и сегашни тешкоти кои ги претрпиле и трпат сега нашите македонци, значи сите асимилации, геноциди, мачења, малтретирања, убиства, кога Република Македонија ќе има патриотско раководство и ќе застани во одбрана на македонците во соседните земји, тогаш храброста и еланот ќе биде на највисоко ниво и суштински, духовно и на крајот реално, Македонија ќе стане една, единствена и целосна. Македонска ера трета во своите раководни структури и редови иницираше присуство на представници на македонците од соседните земји. Процес кој е во тек, веќе има контакти и договори, тој е незапирлив процес кој носи сближување, унифицирање, мојк, цврстина и резултат. Македонска ера трета предвидува повеќе проекти и настани за унапредување на правата и јазичниот, културниот и националниот развој на македонците во соседните земји. Кампови во Македонија, погранични јазични и јазична соработка, културни центри, филхармонии, театри, хорови, реципроцитет на секој можен начин и во сите полиња. Игроорни групи, училишта, библиотеки, економија и бизнис, православни македонски цркви и храмови. Дали во Македонија или во соседството, ние македонците сме едно и секогаш ќе бидеме заедно. Како ја замислувате соработката со македонците ширум светот? Исто така, Македонска ера трета има темелен план за соработка и поврзување на македонците на Македонија со македонците или со иселеништвото. Талка е златна, добитна комбинација и единствен бесплатен начин за афирмација на Македонија на економски бизнис, културен, туристички и на секој друг план. Неспособноста за позитивно искористување на македонците во светот за збогатување на Македонија духовно и економски е голем превет и срам. Го имаме најголемиот пазар во светот. Значи Македонија го има најголемиот пазар во светот. Има македонци буквално во сите држави во светот. Во тие држави има видни македонски компании, фирми, влијателни личности во општеството на тие држави кои досега сме ги за жал игнорирале. Македонска ера трета има многу поволности и атрактивни понуди за иселеништвото, каде што се предвидени, истото сигурно го користите како термини во Канада, win-win ситуации. Тоа значи сите да победиме. Давање на можности за градење на Македонија и то директно вклучени во процесот и не само со финанси. Поврзување со младите македонци во светот со изработена стратегија за редовни посети на Македонија преку проекти, настани, реализирани со чартер летови. Ревитализација на огништата и привлекување на туристи и враќање на корените со физичко присуство. Македонска ера трета е во фаза на враќање на довербата кај иселеништвото во Македонија. Со конкретни чекори, како доказ за тоа е заедничкото основање на Македонска ера трета. Значи, тоа е заедничкото основање
со нашите селеници. Прв пат вклучени во раководната структура на било која политичка структура или партија, како подпредседатели на Македонска ера трета, имаме нашите селеници. Македонска ера трета има подпредседатели само од иселеништвото, Европа, Нов Зеланд, Канада, Австралија. Од Македонија нема подпредседатели. Целта ние иселениците да не бидат само декор, да не бидат само задгранични структури, ние сакаме да бидат дел од Македонија, реално, со срце, душа и да одлучуваат за судбината на татковината заедно со македонците од Македонија и соседството. Македонска ера трета, за да докажи дека е искрена во намерата да бидат дел реално нашите селеници со сите во Македонија и со сите структури во Македонија, на сите македонци по род од целиот свет ќе им додели македонско државјанство. Е, ова навистина фаќа тенка жица, која мислам дека навистина ќе има позитивен одзив од многу македонци, не само што тие кои се родени во Република Македонија, туку и нели во поробените делови кои живеат во светот сега, а би сакале да бидат државјани на својата татковина Република Македонија. Последните неколку месеци во Република Македонија имаше постојано протести од земјоделците кои беа незадоволни од откупот на тешко стекнатиот род. Бескрупулозни трговци ги уценуваа со прениски откупни цени, со кои земјоделците не можат ни семето да го платат, а истовремено и не се платени на време, некои по цела година. Што имате да им кажете на земјоделците? Па цел свет знае дека Македонија е земјоделска држава и земјоделско подрачје. Со сите природни богатства, квалитетна почва, сонце, вода и клима, каде се што ќе се посади успева квалитетно, органско, здраво и естетски да порасне. Во Македонија земјоделците од секогаш биле алатка за добивање на избори, лажни или нашминкани пред, но тие секогаш биле, значи нема избори каде што не биле, значи излажани или нашминкани пред секој изборен циклус, со купени гласови и купена поддршка преку субвенциите кои ги дава секоја влада, кои всушност се кислород за држање во живот, за окружување на посакуваниот број за параванот. Ситуацијата во Македонија е толку вештачка, што може оддалеку да се видат нечесните намери на расипаните бездушни кргопијци, јас ги викам. Македонска ера трета има развиен систем за функционирање на земјоделието во Македонија преку повеќе решенија, каде што главната алка на процесот на производството е земјоделецот и неговата единствена обврска е само да произведе квалитетни земјоделски производи. Според сите правила и прописи со помош нормално од државата. Сите други обврски и елементи поврзани со земјоделието се обврска на државните институции како гаранција дека македонските земјоделски производи се квалитетни, прописни, здрави, адекватно чувани и паковани, со предвреме најдени пазари и предвреме продадени, и дека најголемата придобивка од севкупниот процес оди таму кај што треба, кај земјоделецот. Од трудот и работењето на земјоделецот не е обврска и предвидено само да преживеј тој земјоделец. Значи, без можност за развој и зголемување на капацитетите и производството, Македонија и македонскиот земјоделец остануваат заковани на исто место, без развој на иднина, со што Македонија губи полн буџет и економски бум. Субвенциите треба да бидат стимул и награда, а не единствен начин на земјоделците да преживеат.
Македонска ера трета во континуитет реализира средби со сите категории на земјоделци, тутунари, овоштари, оризари, лозари, винари и со сточарите исто така, каде што на тие средби се истакнуваат решенија кои ги нуди Македонска ера трета. За конечно, потикнување на македонските земјоделци во развој. Некои од решенија се изградба на ладилници, државни откупни центри, прогласување на македонски стратешки производи и многу други решенија може да се сретнат во акциониот план на Македонска ера трета. Големото обострано задоволство на Македонска ера трета и земјоделците е истакнато преку изјавите на земјоделците дека прв пат после 30 години гледат надеж за обстанокот и развој на македонското земјоделие преку решенијата и стратегиите кои се нудени и предвидени од страна на Македонска ера трета. Со тоа докажуваме дека не треба да практикуваш власт за да се прави добро за Македонија. Како резултат на криминогената приватизација во 90-тите години од минатиот век, стоти илјади работници останаа без работа и без можност за прехранување на своите семејства. Дали Македонска ера трета има планови за исправување на таа национална неправда? Уште едно многу болно прашање, но Македонска ера трета е цврсто решена, безусловно и бескомпромисно да се справи со сите криминали и криминогени појави. Од сега и од минатото. За да биде Македонија почитувана и развојна држава во економијата, бизнисот, инвестициите, за да ги задржи младите, да го прекини иселувањето, треба да ги вложи сите сили и одлучно да се справи со негативностите во целост, не само декларативно, на дело со конкретни резултати. Грабежот и алчноста од минатото носи последици сега, значи во сегашност. Сите македонски капацитети, предпријатија и други економски изданија, кои беа присвоени од тогашните и сегашните така наречени мојкници и новопечени бизнисмени, се затворени и не постојат. Од проста причина, што способноста и развојот на одредени капацитети не доаѓа само по себе. Ако некој се стекнал со успешна економска гранка на нелегален или сомнителен начин, за тој истиот капацитет треба да се има способност и знаење да се развие и да постои денес. Освен тоа што има изрушени и распаднати фабрики и хали, луѓе со трауми и трајни последици, сиромаштија и безнадежност, која е последица на лакомоста, расипаноста и бездушноста на неуките и гробарите на македонската економија, други придобивки и позитивности моментално нема. Македонска ера трета има намера и план за ревизија на се што било дел од македонската приватизација, со одземање на патните исправи на тие бизнисмени или политичари и на нивните семејства, кои биле дел од таа појава од независноста до ден денес. Тоа би се одвивало се додека не се направи детална истрага за да се види кој е чист, кој е валкан. Чистите ќе си продолжат со животот додека валканите ќе одговараат правно со конфискација и распределба на имотот и финансите. На многу места, како државна стратегија, ќе има и национализација на поранешен државен имот. Фирми, компании, економски капацитети до целосно расчистување на македонската политичка и економска ситуација. Друго болно прашање во Македонија е терористичките напади над Република Македонија од страна на албанските терористи во 2001 година. Како Македонска ера трета ќе реши незавидната положба на бранителите
од 2001 година. Па историски ни се случуваат работи, ни се повторуваат, но во историјата на постоењето на Македонија и македонците секогаш имало столбови, бедеми, бранители, ѕидови, храбри патриоти, кај кои повеќе вредело постоењето на Македонија отколку собствениот живот. Во рамките на Македонската империја постоеле војните. За време на Отоманската империја постоеле комитите. Во рамките на светските војни постоеле партизаните. Во наше време, кога ја имаме Република Македонија, постојат бранителите, кои на сите македонци и честни лојални граѓани на Македонија им давале надеж, елан, сигурност и поттик за придонес и чување на светата земја Македонија. Скапоцените и вредните појави се чуват како очите, што би рекле во однародните мудрости. Македонија, како најврвен приоритет, има должност да ги честува сите чувари на татковината во минатото и да ги чува, негува и помага сегашните бранители заедно со нивните семејства. Страмот е голем поради непочитувањето, омаловажувањето, газењето на бранителите во Македонија. Се удира на тие кои дозволуваат и придонесуваат да спиеме мирно, на тие кои ја бранат нашата слобода, на тие кои не дозволуваат ни педа земја да се украде, на тие кои се жив штит на нашето постоење. Одговорноста и казните се неминовност за непочитување на нивното дело, со тоа и непочитување на Македонија. Македонска ера трета има целосни мерки и обврски наменети за македонските бранители и нивните семејства. Закон за бранителите, соодветна компензација за жртвата која ја дадоја за татковината, целосно здравствено осигурување, лекување, лекарства, вработување или пензија, станбено решение, поволности за децата на бранителите. Без почит на македонските бранители, верувајте, нема иднина за Македонија. Да. А како македонска ера трета ќе им помогне на лицата со посебни потреби и нивните семејства? Па тука ова прашање е една гордост за македонска ера трета, бидејќи македонска ера трета е единствената политичка структура која во својот статут ги има вклучено како дел од раководните структури лицата со посебни потреби, како признание за нивната упорност и придонес за правата, условите и интеграцијата на лицата со посебни потреби во македонското општество. Мора да се потенцира дека во последните 30 години лицата со посебни потреби во континуитет придонесуваат за развој и напредок на Република Македонија во сите области на секој можен начин. Република Македонија има обврска да ги обезбеди и овозможи сите услови и да го прилагоди општеството за животот на лицата со посебни потреби да има рамномерност и леснотија. Се со цел пристапноста, движењето, користењето на општествените услови, образованието, здравството, социјалата, политиката, забавата, спортот, да бидат составен дел од нивниот живот. Македонска ера трета има спремни проекти и решенија кои ќе придонесат за грижа и развој на лицата со посебни потреби и нормално и нивните семејства, особено за младата популација, децата. Со реализација на инфраструктурата и основање на и изградба на институции кои ќе придонесат како алатка за водење на исполнет, пристоен и нормален живот. Бесплатно здравство со сите елементи, соодветно образование во рамките на образовниот систем,
обезбедување на соодветни помагала, почитување и спроведување на сите меѓународни домашни конвенции, документи, правила, закони и одлуки, како должност, морален чин и обврска. Целосна инклузивност во рамките на функционирањето на Република Македонија. Па доста обемно е интервјуто. А на крајот мислам да завршиме, ако можем, по оптимистички. Има ли спас за Република Македонија како држава на македонскиот народ и малцинствата? Може ли Македонија да биде нормална држава со развиена економија, независно судство и свечни граѓани? За тука Македонска ера трета е најоптимист и најмногу се вложува за да точно дојдеме до тоа што сакаме сите да дојдеме, тоа е среќна, просперитетна, напредна држава, татковина, Република Македонија и македонците и сите граѓани. Но Македонија треба да се врати и подпре на своите корени. Тоа е суверенизмот, кој е дел од генот на секој македонец, од едноставна причина што суверенизмот е измислен, воведен и спроведен од нашите предци. Наша обврска е тој да живее и да се практикува во Македонија. Македонија со својата историја, култура, јазик, обичај, адети, народ, умешноста, борбеноста, постоело од памти век се до ден денес, што едноставно е показател и одговор на многу прашања. Се обидувале многу сили во минатото да не уништат, да не нема. Никој до сега, ни од сега, не успел и нема да успее. Затоа е време сите да се откажат од таа желба, како поука од минатото. Идниот развој на светското постоење предвидува големи промени во начинот на размислување, враќање на човековите вредности, правење разлика меѓу доброто и лошото, враќање на почитта и одговорноста, дозволување на секој да си го одбере собствениот пат на делување и живење и отстранување на гнасните валкани игри. Македонија се вклопува идеално во тој нов свет на вредности. Тие вредности се дел од Македонска ера трета, базирани и внесени во нашата доктрина за делување. Со доаѓање на вистински личности на чело на Македонија и почитување на Божите насоки и предупредувања, неминовно е Македонија да успее во рамките на своето постоење. Севкупното светско богатство го имаме на едно место. Да бидеме мудри, без разлика на припадноста, да ја чуваме и негуваме Македонија. За возврат ќе ни даде се. Од сите нас зависи дали ќе имаме економски развој, праведно и независно судство, правда, среќа, мир, разбирање и живот. Македонска ера трета има доверба во Македонија и знае дека тоа е возможно. Поради тоа се вложува на секој можен начин да се реализира Македонија во целост, без суета и его. Значи, нашето предвидување или ние сме убедени во тоа дека Македонија ќе успее на сите полиња. Единствено што треба македонскиот народ да направи е да се разбуди и да му даде поддршка и шанса на вистинските македонци, на вистинските патриоти и на тие луѓе кои знаат и умеат да ја водат оваа држава во правец на успех и развој на сите кои живеат во Македонија. Благодарам за вашето време и можноста да го почнеме животот на YouTube каналот на Македонска ера трета со ова мега интервју и се најдобро во вашите планови за Македонија. Јас ви благодарам многу за можноста да се истакнат сите планови, стратегии, доктрини на Македонска ера трета, но пред да ги поздравам сите македонци во цел свет, сакам да пратам посебен поздрав
до мојата матична фудбалска екипа во Мелбурн, Австралија, тоа е Престон Македонија. Тој е мој матичен клуб. Од 7 години сум бил навивач и гледач на сите нивни утакмици со сите други клубови во Австралија. И сега гледам дека се враќа на патеките каде што треба да биде тој клуб. И тоа ми е многу мило, јас го следам цело време. И тоа е дел од мене и сакам да оди напред, посакувам среќа и успех и да се врати на врвот таму кај што беше Престон Македонија, дури јас живеам во Австралија. Поздрав до сите, поздрав до сите македонци во целиот свет. Благодарам.